Активната блокада засега не носи активни резултати, освен вообичаено активниот чалам за кој се задолжени активните учесници. Активностите не се сведуваат на ништо друго активно, ако не се смета активното покажување политички мускули. Кој да се тепа, бе? Кој да се тепа? Па оди седи на свое место, ако не си за тепање. Оди седи на свое место. Оди седи. Оди седи на свое место. Што сакате правите? До мене не се доближувајте. До мене не се доближувајте. Тој обид за доближување кој не се гледа во презентираните телевизиски секвенци, сепак имаат можност да го видат оние со поостро око. Поучени од искуството, тие стекнале способност да ѕиркаат низ бројните транспаренти и да ја видат таа според нив јасна сублиминална порака која се отчитува преку активната блокада. Вакви сцени, театри ние сме гледале во минатото. Не дека не сме гледале, нели? Сега не би сакал да верувам дека ова е договор помеѓу, не знам, една политичка партија на власт и една во опозиција. Но во Македонија све е можно. Не е само можно, туку е и реално. Позициите на Македонија се очигледно толку посакувани што секој посегнува или посега по нив. Со ефтина нарација од која се прокламира наводна блискост на површина, се појавува толку голем јаз кој отсликува вистинската, а не со години креираната лажна перцепција за состојбите. Nemaju u Skoplju, odnosno u Severnoj Makedoniji, koga oni imaju bližeg od Srba? Pa to mi smo jedan narod, to je nekad bila Južna Srbija. Во истиот контекст се и тезите на другите така наречени браќа. И тие тврдат дека сме исти, ама во контекст на Константинопол. Не го споменуваат Скопје, туку трн во окото им станува балканскиот Ерусалим. Защото ние щяхме да се съгласиме, че те са всъщност правоприемници, а не ние на Охридската архиепископия. И ако ние се съгласим с това нещо, това означава, че ние се лишаваме от голяма част от нашата църковна история и правосубектност. Оттаму, можеби, вистинската дефиниција за тоа што се случува е фактот дека не е до ништо друго, туку во најголема мера до опкружувањето, кое, за жал, не можеме да го бираме. Тоа веројатно најдобро го покажуваат сите податоци од спроведената истрага. Sad imamo susede takve kao što imamo. Ali imamo situaciju da radimo tu. Mi često. И на крајот изгледа дека не е баш така, оти се појавуваат и други докази. Македонија граничи околу себе со Македонија. И проблемите околу нас се македонско-македонски проблеми, а не се македонско-бугарски, македонско-грчки, македонско-српски, туку се македонско-македонски. Не се само проблемите околу нас од таков карактер. Проблемот е што тие внатре одсекогаш биле македонско-македонски. Затоа и се нерешливи.